среде зима, среде снежните убавини кои восхитуваат, а истовремено задаваат мака. Ние повторно ќе патуваме низ времето, бидејќи токму среде ваквите свирепи зими се создавала една голема уметност, народната уметност. Покрај аромите на локалната кујна и мирисот на распалените дрвца, во топлината на архаичните одајчиња, македонките го везеа, го ткаја, втиснуваа идентитетот, а потоа, носејќи го на себе, се кордеја со него. Надпреварувајќи се во својот креативен проект, во својата носија, истопорени како вистински убавици една покрај друга, во својата убавина. Така твореа голема народна уметност, а потоа ни ја оставаа нам во наследство, како спомен, како дел од македонската историја, како еден значаен фрагмент, од кој што ние решивме да направиме една нова приказна. Чудесна земја за македонката, за чудесната везулка. Македонската везулка, ткајачка, ракотворка, своите неомеѓени дарби, копнежи, илузии, низ играта на конецот и иглата, преплетот на шарите, остави траен белег, подпис на македонскиот идентитет. Но не само како трага на едно етничко битисување низ историјата, туку и како единство во универзалната аналогија на постоењето. Бидејќи фолклорот, освен што е океан од теми и бои, во неговата бесконечна разноликост, тоа е код, лозинка, ключ на загадки, емотивен говор кој немо кажува, збори без зборови. Оваа творечка сеопфатност го абсорбирала животот на овој народ. Во низа, мошна оригинална и континуирана, низа на македонската изворна традиција. Шарите, везовите и грубиот и мекиот допир на преработената сировина биле придружник, сопатник на македонските поколенија, од колено на колено, пропратени со изворната народна песна, ората, обичаите. Фолклор во превод од англиски фолк значи народ, а лоре е знаење, мудрост или народна мудрост. Во фолклорот влегуваат и приказните, музиката, танцот, легендите, раскажаната историја, хуморот, популярните верувања, обичаите и ритуалите како неизоставен дел од свадбите, крштевањата, жетварските прослави и се она што го опфаќаат културата, подкултурата и традицијата на одреден народ. По 70-тите години започнал процес на благо навраќање кон традиционалната култура. Се појавила и тенденција фолклорот да биде искористен во туризмот и во индустријата на забавата. Се развивал фолклоризмот и искористувањето на фолклорните ресурси. Изразен ни сите овие жанрови, фолклорот научно го обсервира и истражува фолклористиката, која го дели на 4 основни области. Ракотворби, описна и преносна суштина, или раскажана традиција, култура,
и однесување кое ги вклучува обредите и ритуалите. Но границите на оваа класификација се и тоа како еластични, бидејќи овие области се надополнуваат, се врзуваат во етничкото јадро, чија уникатност остана препознатлива и трајна до денес, совладувајќи го политичкиот крој на границите. Овие груби ножици на европските веле сили не ги ампутираа нити асимилираа овие генерички етнобелези, што не обединуваат во македонци. Така, например, македонската традиција во Мала Преспа во Албанија, иако е зад границите, успешно го одржа својот континуитет до денес. Овде традицијата како да се конзервирала, па денес може да уживаме во нејзината чистота, зачекорувајки на албанското тло. Но етносот и луѓето ја прават земјата, па границите овде и не се некоја бариера, затоа што македонците си ги пуштија своите длабоки корени, корени пред кои политиката и асимилацијата останаа немочни. Фолклорот раскажува, гледајте го одблизу, пуштете ја шарата, бојата и формата да ги одмотаат нишките на македонската душа. Везот на везилката, орото на играорецот, песната, молитвите на жетварките, сиот копнеш, црвен, крвав, страстен, силен до болка, и црната земја родна, плодна, темна, и топла и ладна, како последната преградка на овој свет. Ова, со векови расчукано балканско срце, дестегнато, дезаробено, раскрвавено, како што сугерира и самото име, ред крв, ред мед. Два конца парај од срцето, драги, едниот црне, а другиот црвен. Едниот буди морничави таги, другиот копнеш и светол и стрвен. Па одни вези еднолична низа, песна од копнеш и песна од мака, која што везам на ленена риза, ракав за бела невестинска рака. Оваа вековна драма ја отсликува и фолклорот низ сите пори на македонскиот етнички живот. На овој битисувачки мегдан се виеле ора, дефилирале народните носии. Тие се почетокот на приказната за младата мома, за нејзиното потекло, за статусот, културата, вкусот и стилот, бидејќи и покрај наследените правила и карактеристики, нејзината креативност е изразена преку комбинирањето и играта на везовите, низ боите. Доминантниот креативен белек ја издвојува од соседката, од роднината, од другарка ѝ, и ја прави единствена, уникатна, а истовремено и припадничка на својот роден крај, проткаен од главата до петите. Овие прекрасни носии или фолклорни артефакти се скапоцено наследство. Свесни за нивната суштинска вредност, носиите како верно огледало на културниот идентитет се чувале небаре злато во ковчези и во сандаци. Дури и тие имале карактеристики по кои се издвојувале. Под овие дрвени, декорирани даски, македонската мома вредно редела катови облека, за неа и за нејзиниот маш. Тие биле нејзината задача, нејзиниот испит, нишанот кој по свршувачката требало да биде испратен до него. Во овие ковчези дремат нечии парчиња од младоста и чекаат повторно да станат дар. Овој пат во рацете на снаите, керките, внуките. Мојата баба ми остави едно убаво парче од нејзината младост. Ова е дел од нејзината носија, нејзиното џубе, а исто така ја најдов и футата или онака како што ние би рекле скуталето што се става однапред, но недостасуваат другите делови. Мене на вистина ми измачува како изгледа оваа носија во целост, а затоа може да ни помогне Музеот на Македонија кој ги опфаќа сите краишта и региони во Македонија, па и нејзиниот Овче полскиот. Хајде да на...
Оваа приказна за комплетирањето на носијата е приказната во приказната за фолклорот. Започнува од моите средношколски денови, кога етно деталите преовладуваа во моето женско друштво. Така, кошулата од носијата, процената од модниот аспект на една средношколка за интересна и оригинална се најде како заштитен знак токму на неа. Погодувате, нели, на мене? А та твоја дива и несмасна љубов те галам дури предиш, студка на воскутов се прозеваш, се тегнеш. Номадските преселби од населба во населба во градот ја зедоа како жртва заедно со убавите опинци и коланот. Останаа џубето и скутината. Но зад една од музејските витрини, како намерно, токму на крајот од етно поставката, таа како да чекаше давајки им предност на другите да раскажуваат за вештините и перфекцијата во фолклорот на секаде низ Македонија. Оваа овчеполска кошула е од платно кое остава впечаток на малку грубо и набрано. Може да е памучно конопнено или бубакерно помазно. Џубето од носијата е од платно со набрана текстура, на која преовладуваат црвени тенки линии, што даваат карирано набран дезен, а се нарекува аладжа. Елекот може да е од неколку типови. Деловите од креативниот проект, наречен Народна носија, требало да се изработат од предходно подготвени материјали. Масна љубов те галам дури предиш, студка на воскуто се прозеваш, се тегнеш наспана и глад. Овде имаме волнено платно за елеци, на пример овој елек е од шарено волнено платно, памучно платно со кенари или риги од свила за кошула, или пак мешано платно од памук и коноп исто за кошула. Потоа волнено платно за фустани, конопнена пелена, волнена клашна за горна облека, од каква што се изработени, например, ова џубе и овој машки елек. Памукот, ленот и конопот, овде и во светот се стари и основни индустријски култури. Во 10-тиот век ленот патувал од Струмичко за Цариград, а дека Македонија била богата со сировини за текстил, сведочат имињата на некои села кои асоцираат на производството на индустријски култури, на пример свиларе. Најстарите везови се работени на ленено или на конопнено платно, кое било идеално за појаките нишки, како на пример ажурниот вез или чикмето во полог. А пак охридските чикмиња на кошулите до неодамна се изработувале со ленени конци. Волната е посебна приказна. Околу неа биле вклучени повеќе процеси на преработка. Жените ја переле, пределе, сновеле, ткаеле, бојадисувале, заоднеа да изработат разни волнени производи: сајак, чоја, аба, долами, бечви, појаси, престилки, минтани, гајтани. Кроеле, шиеле, плетеле, везеле, а делови од облеките били изработени од терзи или кюрчи од Скопје. Благодарение на развиеното сточарство во Македонија, богатството од везови со волнени конци било огромно. Тие се приготвувале на традиционален начин од најквалитетната волна – каделка. Најстарите се боеле со природни средства, познати уште на старите Словени. За најзастапената аловата боја се користел броќ, чија древна тајна била распространета низ цела Македонија, а до неодамна се практикувало старото боење на волната во буниште. Македонскиот народен вез се одликува во повеќе региони со полихромност, повеќе тонови на една боја, но во неговиот колорит неслучајно преовладува аловата.
Таа е особено карактеристична за мијачкиот вез, но и за носиите од Прилепско-битолското поле, Мариово и други. Дебарски дримкол е препознатлив по портокаловата боја, а жолтата ја има претежно во везовите од Кичевијата и Железник. Црната е доминантна во везовите од Скопска Црнагора и Долни Полог. Во комбинацијата на доминантните алова и црна, проткајани се и жолто, модро и зелено, со што се постигнува изразен колорит. За празничните облеки, покрај волнените, се употребувале и свилени конци, бидејќи оваа чудесна, благородна и благодарна земја била погодна речиси за се, па и за свиларење. Штета што овој дел од традицијата во елементите на фолклорот станал историја. Со свила се везеле сокаите, убрусите и марамите, а свилениот вес на кошулите најдолго се задржал во Малесија, Охридско поле, Полог, Горна Преспа и Мариова. Пораскошните везови содржеле и срма. Таа ги красела носиите во Скопска Блатија, Полог, Порече, Прилепско-Битолско поле. Била распространета речиси на секаде. Десетиот век донесе новитет. Купечки волнени конци, фанелки, за кичевијата прегиче или од камилна вълна полошко. Волната се бојадисувала или вапцала и со бои добиени од корени и листови на коприва, пипер, кромит, спанаќ, моркови, ореви. Малешевската македонка, мака мачала со техниката на филцот, карактеристичен за овој дел од Источна Македонија. Во него лежат задоволство, фантазија и болка. Оваа тешка техника бара трпение, концентрација и креативност, бидејќи се обработува од влакно од грбот на овците, кое е многу остро и ја сече кожата. Триењето ги раскрвавува рацете, па затоа необходни се паузи во оваа макотрпна работа. Во обликувањето на филцот се користи триаголна игла со запци, идеална за негово натапкување во компактна структура која може да се обликува во разни форми. Фолклорот, а истовремено и знаменитост на демирхисарското село Вирово, се валавиците за валање на рачно ткаено платно, во народот познато како сајак. Некогаш ги имало 80-тина, речи си на секаде ни земјава, а денес останата е една. Валавниците се во придружба на вировите за валање на веленца и јамболии. Овие природни центрифуги во дрвените корица, под слаповите на изворите и речните води, ги тркалаат и вртат ткаенините, кои потоа се безпрекорно чисти, без употреба на хемикалии. Овие интересни и функционални споменици на културата и денес се присутни во некој од селата. Откако материјалот за народната носија е подготвен, бојадисан, измерен и скроен, на крајот следуваат декорот и деталите.
Така со месеци подготвуваната носија добива лик во кој се огледува и родниот крај. Незината естетска функција имала разгранета структура, почнувајќи од изработката на ткаенини од домашни сировини, во единствен крој поради ограничената широчина на платното кое се ткаело во домашни услови, па следала богатата везбена декорација со орнаментални форми и везачки техники. Богатство од монистрениот, металниот и друг вид на накид. Патувавме и го собиравме фолклорот низ Македонија. Чувствувавме, вкусувавме, вдишувавме, заробувавме убавини, изгреј сонца, зајди сонца, месечини, емоции, кои ги вденуваше и везилката на својот начин, инспирирана и замислена во иднината, судбината, животот. Нивке ги препознаеме во деловите што ја чинат носијата. Импресивен примерок е ова од Скопскиот регион, од прочуената област Скопска Блатија. Во овој етно патепис, не случајно го акцентираме Скопскиот регион. Скопје досега ни даде градски, етимолошки, праисториски, историски теми, на кои некако логично се надоврзува и фолклорната, која од оваа околина е мощна и импресивна. Верно да љубиш 9 години, многу е тешко. Верно да љубиш, така в срцето ми остави. Името на областа Блатија потекнува од незината близина до Катлановското блато, а и од самото мочурливо и блатесто земјиште во близината на реката Вардар, поради честите негови изливања од коритото. Горновардарската етнографска целина го опфаќа Скопско со етнографските целини Скопска Блатија, Скопска Црнагора, Каршијак, Скопски Дервен, Скопски Рицки села, Скопски Средорек и така натаму. Во Скопска Котлина има 4 различни носии. Носијата од Скопска Црнагора и носијата од Скопска Блатија се различни, додека носиите од Кучково и Пуста Брезница се комбинација од овие две, со разлики во одделни облеки, украси и детали. Според намената била поделена на секојдневна, празнична и обредна или свадбена и траурна носија. Таа има регионална, практична, економска, празнична, обредно-магиска и естетска функција и е обележие на социјалниот статус. Оваа блатска носија ја прават сложена и прекрасна кошулата, аловиот елек, футата, ќурдијата, џубето, коланот од монистра, невестинските чорапи, крпата крмија, опинците. Верно да љубиш 9 години, многу е тешко. Верно да љубиш, така в срце. Од декоративните детали имаме 2 монистрени ќустеци за вртење наоро и 2 броша исто од монистра. Оваа носија вклучува и тулбен или шамија, која може да е каврак бела или жолта во зависност од возраста. Накитот ја крунисува незината севкупна убавина. Металниот содржал раскошни колани, игла, титрајка, огрлје, леденикот што го спомнавме, пафти, гирдани и го отсликувал имотниот статус, а и градската средина во која се изработувал, за разлика од најзастапениот монистрениот накит кој бил рурален. На невестинските гради е ѕвецкале многобројните паричиња,
ги имало и на другите делови на облеката, но наградите го добивале својот декоративен израз. Тие биле дел од накитот уште од средниот век, како замена за ситните школки и морските полжавчиња каури. Новата функција на монетата во накитот била да украси, да блесне, да го асоцира статусот, но и да ги заштити од уроци и лоши влијанија. Оние најкревките, најнезаштитените, новороденчињата и младоженците од злите духови. Од султан Селим III навака се сретнуваат примероци на монети и пари со мали димензии, погодни за креирање и додавање на накитот. Тој се изработувал со разновидни техники како лиење, чукање, гравир, филигран, гранулација. Бил изработен од сребро, месинг, метал, од легури и друго. За разлика од блатската, женската носија од Скопска Црнагора е изразено црно-бела на прв поглед. На кошулата е застапен богат вес по целата должина на ракавите, на градите и долу по скутовите, во црна релефна орнаментика налик на старите антички традиции. Џубињата се украсени со црни рески или црни гајтани. Дел од носијата се и аловиот појас или црна каница, скутината утајка со штрафти, плетените шарени чорапи, опинците и секако раскошниот накит. Интересно е тоа што девојките од овој крај се разликуваат од жените по забрадувањето на главата со долги домашно ткаени крпи, подбрадник и прекривач. Невестите носеле округла невестинска капа и цвеќе. Се кителе со многу накит, тепелаци, игла украс, ушници со трепки, гердани и чапрази на појасот. Мажите од Блатије и од Скопска Црнагора лете биле во платнени кошули и гаки со широк ткаен волнен појас на половината. За празниците носеле набрана кошула во долниот дел наречена ајта од бело домашно платно. Младоженците и младите мераклии носеле широко набрано здолниште фстан, покусо од ајтата познато и како тоска, покројот на тоскиската фустанела. Ајтата можела да има од 6 до 12 бочника. Кошулата за одоздола се вика кусаре. Носијата била комплетирана со шарени волнени чорапи, прицврстени со ткаени појасчиња дизгии. Клашнените чакшири или ногавици, шарените клашнени елеци и до појасната облека, долама, како и кожувот од овча кожа или гуња со куси ракави од темна клашна, се носеле зиме. Од машката свечена носија од Скопска Блатија го имаме овој краток алов машки елек, кој што е младоженски, за младоженец. Женската носија се одликува со изразена полихромност, како во извезените, така и во ткаените орнаментални мотиви, за разлика од смирените црно-бели комбинации на носијата од Скопска Црнагора. Женската блатска кошула е туниковидна, од предњак и задњак. Разгрлена е однапред со разгрлок, а може да има и корил јака. Памучни и волнени топчиња, китчиња, како на оваа блатска ќурдија. Блатската носија блеска со колорит и со срма. Оваа кошула е со вез гергефлија. Карактеристични везови за блатската носија се облозот, пунежот, теглите или путци, предиглечкото, коската или чикмето, ометот, гускините зуби, кесмето како орнамент и дел од везот како и подвезокот. Потоа змијица, која асоцира на цикцаковидна шарка. Вејки или крупни геометриски орнаменти како главен вес на долниот дел од кошулата,
памајли или композиции од триаглести шарки и провези или ромпчиња во вертикала, колачиња или правоаголни орнаменти на градите. И кошулите се нарекувале според типот на везовите. Така како што и денес имаме свечена, елегантна, кежуал, деколтирана или со руска крагња и слично, тогаш имало кошула црнетица или црногорка, специфична венчална која се облекувала неколку пати во животот, па и за последен пат, за умирачка. Убрузлија, саана или јурмена според орнаментите. Била именувана според селото или местото за кое била карактеристична. Сајата била заменета од делекот, како, например, овој. Има повеќе типови на елеци кои се разликуваат според колоритните комбинации, како божурика, циганска, булачанска, еленина, алова, како што е основата на овој женски елекот скопска блатија. Триаголните делови кои му даваат форма на дзвоно се викаат колтуци. Тесната јака се вика корил, бордурите од гајтани ушки, шарките извезени од бикме се кукли, урки, амајли или пак бадемлија вес. Според бојата, елекот е алов, човен или црвен, моров или бордо и модер или модар. Кюрдијата, невестинска или моминска, е горна облека без ракави изработена од бела валана клашна. Ако била од боја дисана волна за терзиски вес, врз црвена чоа, тогаш била тегленика. Неа ја краселе везовите, коло тркало, веги куки, односно мали триаголници однапред на грбот и на рамената. Техниката на везот на оваа блатска кюрдија е паросница или широк тегол. Вутата или скуталето, освен што го покажувала социјалниот статус, имала и одредена символика. Таа била од дипли соединувани со чикме, но и на други начини. Орнаментите се колца, змијарки, урки, шанци, куки, календарки, аеропланки, ластоици, трендафилки или флорални орнаменти, зајци или зооморфни. Старата фута или скутина била од една дипла, од црвена волна со линеарни низи и кругови со шестоаголна звезда и густеш од алови китки од волна. Поновата е од две дипли со срмени или волнени пискули, била викана праена вута. Шамиите од обете нејзини страни се викаат успојаски. Предиплената ткајнина подолжина со густеш од ситни пари како декоративен момент од десната скутинска страна се вика китче китено или нижано и било актуелно до втората година од свадбата. Најстарата традиционална форма на носијата се задржала статична до периодот помеѓу двете светски војни, додека по ослободувањето декорацијата почнала да се редуцира. Носијата се носела до 60-тите години на 20-тиот век. Смека и свадбите и невестите, демирхисарската свечена народна носија е една од поинтересните. Смилевчани се припадници на мијачката заедница, населени во брсијачка средина. Отпорни на асимилација, тие успешно ги негувале карактеристиките на својата традиционална народна култура, гордо нарекувајки се мијаци. Мијачката народна носија е застапена не само во мијачката етничка целост,
туку и надвор од неа во други етнички предели, опфаќајќи ги покрај Смилево и Папрадиште и Ореше, во Велешко општина Чашка, Ехловец, Кичевско општина Другово и Крушево. Женската носија се одликува со богатиот алов и кинат ажуриран вес, распореден на ракавите и предниците, партите од кошулата. Ресите распоредени речиси низ целата носија и доминантниот метален накит ја прават достоинствена и некако господарска меѓу носиите. Всушност, таа го сугерира болјарското царско потекло на мијаците. Смилевската невеста е блескав народен бисер на мијачкиот крај. Освен што е колоритна и богата со орнаменти, таа има физиономија на планинско-сточарска, а по белезите речи си е идентична со онаа од матичниот предел Река. Стилски извонредна, скапа, раскошна, оваа вистинска убавица меѓу носиите ја чинат. Минтанот или долна облека од клашна, украсен на предниците и ракавите со кадифе, згора извезен со срмено букме и гајтани и со вес лоза, а се закопчува со сребрени филигрански петлици. Најраскошна со орнаменти е женската невестинска кошула тнока, која на градите, партите и на ракавите по целата должина до рамото е извезена со вес китаница, а во долниот дел со бел вес чикме. Врзнеа е подебелата облека клашеникот, долга до колената. Ракавите имаат строго геометриски орнаментални форми како колце, крст, пилиња, петлиња, мошкаре, во хоризонтални и вертикални појаси, а краевите им се украсени со снопчиња од црвени волнени рески киски. Карактеристични и за невестинскиот појас препашка и за невестинската скутина, кихчена скутина. Ги има и насокајот за наглава од алова свита чова и платно. Тој е еден од најважните невестински атрибути кој се носел во првата година од брачниот живот, а потоа само за свечености. Клашеникот од бела клашна е порабен со црвено гајтански орнаменти. Главата се покривала со дарпна, бела платнена марама со раскошна бордура во квадратни орнаменти извезени со коприна. Од накитот Смилевската невеста на градите имала чапрак, на главата игла украс, односно сребрен накит со 4 реда синџири, а на средина со чапрасчиња кувенџиска изработка. Пафти имала на појасот, метален колан и многу други детали. Во станичките и линденски денови и опожарувањето на Смилево го намалија сјајот и раскошот на смилевската носија, сосема нормално, бидејќи тоа беа денови на економичност и идеали во кои раскошот не беше меѓу приоритетите. Истото се случило и во преспанскиот регион. Нејзиното шаренило се свело на едноставност, а во целата носија останала да преовладува темната боја. Во повеќето краеви на Македонија, строгата етнографска поделба доспеала дури до групна ендогамија, што би значило дека целото население во еден крај, припаѓајќи на еден карактеристичен етнос, го почитувало правилото да не се меша со останатите. Носијата како посебно групно обележје,
поттикнувала строга пределска и групна ендогамија, дури до периодот меѓу двете светски војни. Момче од Скопска Црнагора не се женело со моме од Скопска Блатија и обратно. Ги одбележувала и делела носијата, иако станува збор за две соседни средини. Ако ова социјално правило се прекршело, поединецот морал да ја смени носијата и да ја прифати онаа на средината во која дошол. Како што се случува и со верата. И момчињата и девојките од Долна и Горна Преспа во Преспанско, вклучувајќи ги и деловите од таде политичките граници во соседните земји, не смееле да се земаат. Имале други обичаи и различни носии, но бидејќи љубовта е најголемиот оправдан пркос на сите бариери, и легално и успешно си го наоѓала местото под небото. Така и бегалките си го нашле своето место во фолклорот, опејани во народни песни и овековечени во имињата на некои села. Такво е преспанското љубојно, наречено по влюбените млади од Горна и Долна Преспа, кои одметнати гнездото си го свиле токму таму, станувајќи прводоселени и основачи на едно од најубавите преспански села, наречено по нивната љубов. Преспанскиот фолклор, особено песните и ората, биле доминантни во регионот. Играорците од овој крај редовно ги собирале сите престижни награди и победи на регионалните фестивали низ историјата. За темнината на долнопреспанската носија има две верзии од локалното население. Според едната, везот бил отфрлен во периодот на првиот Илинден, засегнати заради покретот онака како што го нарекуваат мештаните. Од другата верзија, тоа го резултирал колежот во некој села кој врежал тага во нивната колективна свест, тага која е издавала обесрмената носија. Ресенската носија била градска и скапа. Ресен, или како што го нарекуваат кремот на Преспа, бил препознатлив по крзното и раскошните ковани метални колани кои биле заштитен знак и на дел од останатите градски носии. Оваа градска свечена носија од почетокот на 20-тиот век, изложена во Музеот на Македонија, е во турско-ориентален стил. Неговото влијание, благодарение на долгите 5 века робство и соживот, се инкорпорирало на секаде. Едната, десната, е градска тетовска. А другата со црвено здолниште кратовска. На тетовската блеска синото ориентално џубе, кое се вбројува меѓу најсвечените. Карактеристични се раскошните марами за околу појасот и богатите колани. На нозете се носеле налани, но ако ги погледнете одблизу, ова не се обични дрвени, туку своевремено модерни налани, импресивно изработени со детали од седев. Градската облека, исто како и народната носија, преку материјалите, деловите, деталите и накитот, го потенцирала и мотниот статус и потеклото, кои, како и групната ендогамија, биле бариера во љубовта меѓу младите. Примерите се во песните, чалгиите, копнежот поизвесен Осман Бек, судбината на сербез Донка на Јаричкови, јазот помеѓу богатите и сиромашните, благородниците и селаните, песната го премостувала.
нечии судбини и мечти од времето, и ден денес си ги подпевнуваме. На нашето чудесно патеписно килимче, како од бајките, направивме една обиколка над фолклорот во нашата земја, опфаќајки интересни места за оваа приказна, чувајки ги другите за друга, бидејќи фолклорот е неисцрпен извор на теми, голем предизвик и силна инспирација. Ги видовме сировините, техниките на обработка, украсувањето и деловите на една носија, но како изгледал амбиентот во кој се создавала народната уметност. Оваа богата градска соба е стилски хармонична и луксузна. Раскошната резба е од охридска соба. Таваницата е вистинско ремек дело. Таа е во склад со мунсандрата, вратата, долапот и миндерите. Низ прозорецот го гледате Охрид. Среде собата има ниска масичка мангал. И тогаш се уживало во кафето и наргилето, но многу полезецки. Среде старата типична македонска соба, најголемо значење имало огништето, како култно место околу кое се одвивало секојдневието на семејството. Сандакот за брашно, текмето за месење леп, трпезата, тарунот, водникот, полицата, камариците биле задолжителни во оваа наедноставна соба на пот која наликува на неолитските. Понатаму хронолошки. Собата во селската куќа добила малку поинакво лице. Оџакот бил сраснат со ѕидот, а подот останал земјен. Во оваа соба со таваница има вградени долапчиња, полица и корито за месење леп, ѓум за вода на земја. Овде пак станува збор за малку посовремена карактеристична мијачка соба, со сандаци за облека, огниште, серген, долапчиња, софра, бутимот за матење маштеница и правење маст. Но креативноста се вртела околу разбојот присутен во секоја куќа, необходен за домашното текстилно производство. Се постилале килими, литавчина, батанији, јамболији, тесни перници. Во килимот, украсот на македонската куќа, се вткаени чувствата, идеите, самобитноста, македонскиот непокор. Македонскиот килим е приказна. Thank you.
Ова е килимче за на конј во свадбена поворка од 20-тиот век, од Средорек, село до Везенце. А овој бушав и дебел прикривач за спиење, тифтика од крушево од крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век. А пак оваа долга перница е дел од интериерот на соба од село Кожле, Скопска Блатија. Низ овој килим се рефлектира гостинската охридска соба од 19-тиот век. Преку килимите ќе го почувствувате и крајот, а крајот ги евоцира спомените. Родниот крај е насекаде во фолклорот. Тој е фолклорот. Судбинско нешто се плело за века од двете нишки, два созвучни збора. Едната буди темница што штрека, другата буди вкрвавена зора. А над нив прелетува слободна птица, девојато во пар или сама, над ова небо, наше македонско, небо што ни дава надеж.